Младите бараат повеќе услови и можности за спорт, но и промена на личните навики кога во прашање е физичката активност. Обшта констатација дека практикувањето и знаењето за спортот не се доволни. И во Штипдоа децата не се многу активни и затоа. Па ова на младите ќе помогне да го научат подобро спортот. Не се активно вклучени. Ќе дознам многу работи за спортот, за фудбалот, за кошар. Од друга страна, токму спортот на нив им е повеќе од неопходен, зашто современиот начин на живот лошо влијае врз нивниот развој и здравјето. Се чува сега работа на овие компјутери, модерна технологија, овие хат-дог, тие сендвичи, урбанизираното живење на алкохол, употребата на цигари. Убаво е сега да се бава со спорт младите. Спортот е една од девете приоритетни области кои се содржани во новата национална стратегија за млади. Се образованието, вработувањето и поддршката пред вработување, културата, спортот, здравството и превенцијата, локалната младинска работа, младинското учество, квалитетот на живење и младинското информирање. Стратегијата е изработена во соработка со младите, а во неа се вклучени и нивни предлози и сугестии. Ние како Совет на млади на Општина Штип бехме вклучени во делот за образование, каде што дававме предлози за тоа како да се подобри целиот образовен процес и целата едукација на ниво на Република Македонија, не само во Општина Штип. Ние успеавме да обезбедиме просторија каде што младите ќе можат бесплатно да ја користат со цел да се подигне тој спортски дух на младите. Националната стратегија за млади е во важност од 10 години, а нејзината имплементација ќе почне од 2016 година.